Светот е една огромна волја за моќ, односно светот е еден огромен центар на моќ. И дури и најблагородните идеи со текот на времето стануваат центар на моќ околу кој гравитираат, потоа најчесто луѓе што се лицем светци, а срцем волци, односно се волци во овча кожа. И на крајот се сведува на тоа кој ја има моќта и кој владее со другиот. И сега, како да стигнеме до тој степен, овој свет да го направиме свет на сострадателност и на емпатија? Меѓутоа, не е емпатија прочитана од книга и научена и видена на телевизија, туку емпатија преку увид, преку внатрешно созрцање. Како на таа волја за моќ да спротивставиме нешто друго, да не извади од овие кибритчиња на свеста во кој живееме, бидејќи човековата свест е бескрајно голема и бескрајно шарена и разновидна, а ние како човештво сме сведени на некои основни, би рекол, животински инстинкти. И на тајна дистописка приказна што сега ја воведов, сакам да испротивставам една утописка приказна, а тоа е приказната на медитацијата и на себе спознанието и на тој внатрешен увид, на чистењето на умот од оваа метастаза на информации што постои во цивилизацијава во која живееме. Доаѓаме до тоа дека светот е во нас, тоа е гностичка мисла, дека светот е во нас, а не сме ние во светот, односно дека светот е таков каков што ние го проектираме. И она перцепција кон надвор, која има ова глобално општество, постојано да се ита некаде и постојано некаде да се оди и постојано да се гледа кон надвор, кога би се сменила со обратната перцепција, да се застане и да се гледа малку кон внатре и малку да се чисти маглата на умот и да се вратиме на тоа дека сите сме дел од една свест, која што во сите нас се прекршува поединечно, и кога преку увид ќе го сфатиме тоа, глобалното постоење ќе се смени самото од себе, дури без да забележиме. Во его состојбата во која постоиме е премногу агресивна кон се што е друго, кон се што е надвор од нас, вклучувајќи и природата. Меѓутоа, кога ќе свртиме перцепцијата кон внатре, наместо кон надвор, и кога ќе почнеме да работиме на себе и на своите темници, на своите стравови, и кога ќе почнеме да се соочуваме со своите стравови, со своите темници, ама из искуство, лично, медитативно, и кога на индивидуално ниво тоа ќе го прават повеќе луѓе, односно кога тоа од маргина ќе стане центар, тогаш мислам дека ќе биде многу потешко тој центар да стане центар на моќ. Туку ќе стане центар на емпатија, еден збор што е исто многу злоупотребуван, и центар на сострадание. Својот свет, кога ќе го направиме почист и посострадателен и поемпатичен, тоа потоа природно ќе го споделиме со светот, од надвор од нас. И тогаш природно ќе се создаде атмосфера која што ќе се спротивстави на оваа волја за моќ и волја да се згази врз другиот и да се биде над некого во некаква хиерархија.